Со воени почести и интонирање на државната и на химната на Армијата на Република Македонија, новиот министер за одбрана Талат Џафери ја презеде функцијата од неговиот сопартиец Фатмир Бесими. Двајцата, во обраќањата на македонски и на албански јазик, потенцираа дека мора да се посветиме на градењето на Република Македонија како заеднички дом, кој сите граѓани подеднакво ќе го чувствуваат за свој. Абрахам Линколн, кој во период на големи предизвици при обединување на Соединетите Американски Држави кажал дека куќа поделена однатре не може да опстане. Би сакал да заклучам дека ние мора да се посветиме на градењето на Република Македонија како наша заедничка куќа, која сите граѓани ќе ја почувствуваат подеднакво за своја. Македонија да стане земја на еднаквите и Македонија да стане земја меѓу еднаквите таму каде што заслужува, во НАТО и Европска Унија. Во армијата е подобрена правичната застапеност на немнозинските заедници од 5 на 27 на сто. Во иднина, согласно со пописот, рече Бесими, треба да се постигне 36 проценти. Целосната реализација на проектот Нови униформи и чизми за сите припадници на АРМ, Бесими го остава на својот наследник Џафери, кој пак ќе се заложи армијата да ја рефлектира реалноста во државата. Да биде символ на меѓуетнички соживот, толеранција, почит на различностите, како и помирување помеѓу етничките групи.